граѓани. Денес, гледајќи ги снимките од кобниот 24 декември, ми се враќаат црните мисли, црните слики од црниот понеделник. На 24-ти власта ја уби демократијата пред наши очи. На 24-ти власта крена рака на новинари. На 24-ти власта крена рака на пратеници. На 24-ти власта крена рака на сопствениот народ. Тепа оној кој се плаши, тепа оној кој краде, кој лаже, кој манипулира. Зошто? За пари, почитувани сограѓани. Удрија по сопствениот народ за пари, ама забораваа дека народот повеќе не се продава. Демократијата и слободата немаат цена. Одовде ќе им порачаме: можете да владеете со пари, ама не и со нашите души. Власта е во вас, народот е со нас. Силата е во вас, во нас е правдината. 7 години овој измачен народ полека умира во нивната преродба. 7 години народот тоне во сиромаштија. 7 години народот гладува, а Груевски си мести бродови по Вардар. Зар има крај оваа забеганост? Зар има крај? Зар можеме веќе еднаш да му кажеме: доста е? Ајде, преродбеници, ајде, големи патриоти, излезете да не видите колку сме, излезете да видите дека народот си дојде по своето. Дојде време народот да си го наплати цехот. 7 години ни ја касапите државата и народот молчи. Ама повеќе народот не молчи. Народот се крена и кажа: доста е. Народот даде отпор на сите забеганости, на целата оваа корумпирана влада. Имаме само една држава, Република Македонија. И таа држава не има само нас. Си ја бараме татковината назад. Си ја бараме Македонија назад. Со својата историја, со своите херои кои се бореле за нејзината слобода. Бараме да ни се врати достоинството, да ни се врати нормалниот живот во нашата држава. Се додека не дојдеме до нашата цел, ќе бидеме овде, ќе бидеме меѓу народот и храбро ќе се бориме против оваа корумпирана влада. Си ја бараме татковината да ја изградиме во една современа европска Македонија. Македонија која ќе оди напред, а не која ќе живее во антиката и во зачмееноста. Да живее Република Македонија!